По повод големиот христијански празник Свето Благовештение, познатиот прилепски бизнисмен и хуманист Благоја Бошковски Окото денеска организираше бесплатен оброк за 250 социјално загрозени граѓани во црквата Свети Кирил и Методиј Параклис. Бошковски вели дека оваа идеја сакал да ја реализира веќе неколку години и ете дошол моментот кога истото може и да го направи. Бошковски истакна дека смислата на постоењето е да се помага на луѓето кои што имаат потреба од нас. И посакува оваа негова благородна идеја да остане како традиција и да се реализира и во иднина на овој ден за сите оние кои што имаат потреба од помош. Мотив ми беше да се помогне на посиромашните граѓани од Прилеп со ручек, но вистински од срце и со мои лични средства. Помагањето има голема моќ, но ако е вистински и со срце. Ми се оствари мојата давнешна желба, која во мене тлееше подолго време, но не знаев како да ја исполнам и остварам мојата благородна идеја. Оваа идеја дава позитивна енергија, мир во душата и убавина. Смислата на постоењето е да помагаме на луѓето што имаат потреба од нас. Мислам дека од мене е побарано да давам, да давам и помага на посиромашните луѓе од Прилеп, но вистински, а не ради реда. Само тој што помага од срце може да го почувствува мирот во душата, кој е поскап од сите материјални добра. Посакувам оваа идеја да продолжи и во наредните години, да стане традиција во Прилеп и пошироко, и да се оствари на големиот празник Благовец. Сакам да напоменам една мудра идеја од мајка Тереза. Вели: „Ако не можи да направиш големи нешта, но направи мали, но со голема љубов и од срце.“ Исто така една голема мудрост. Богатството е безвредно ако немаш смирен дух, чисто срце, спокој и добро здравје. Бошковски искажа и благодарност до Центарот за возила Прва Прилеп, брокерското друштво НОБ Скопје и Друштвото за наука и уметност од овој град за поддршката и помошта што му ја дале при организацијата на оваа хуманитарна акција.